Почитувани граѓани, почитувани новинари. Владата и институциите предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија покажаа дека енергетскиот систем е стабилен, сигурен и доверлив. И во време на светска енергетска криза, домашниот енергетски сектор работи со полн капацитет, а производството на електрична енергија е на рекордно ниво. Пред само два дена, АДСМ, државната компанија во сопственост на сите граѓани, произведе најголемо дневно производство електрична енергија во последните 10 години. Ако се анализира стартот на годинава, истата компанија на почеток на оваа година произведе 40% повеќе електрична енергија, споредбено со истиот период лани, а 86% повеќе од истиот период во 2021 година. Бројките се прецизни, исто како фактор дека цената е стабилна. Нема рестрикции, апокалиптичните надавања за поскапувања, можам слободно да кажам, математички прецизно не се остварија. Ова е најголем доказ дека енергетскиот систем ги задоволува сите потреби за електрична енергија за домаќинствата и малите потрошувачи. Покрај постоечкиот се инвестира и во нови извори на електрична енергија. За само една година во државава има изградено нови електроцентрали со над 152 мегавати инсталиран капацитет за производство на струја од обновливи извори. Тоа е многу повеќе отколку во 11 години владеење на ВМРО-ДПМНЕ. Ефикасноста на институциите предводени од СДСМ ги демантира сите црни сценарија на Христијан Мицковски. Не само што нема рестрикции, како што тој ги плашеше граѓаните, туку има рекордно производство на електрична енергија. Дополнително се обезбедени 80 милиони евра европска помош како поддршка за ублажување на социоекономското влијание на енергетската криза. Како резултат на взаемната соработка се очекува забрзана енергетска транзиција кон одржливи климатски неутрална економија и енергетска сигурност. На дело покажуваме како се работи на полето енергетика и во локалната самоуправа. Општина Центар формира сопствено јавно претпријатие за производство и продажба на електрична енергија. Целта е да биде првата енергетски независна општина. Граѓаните се изморени од политизација, сакаат резултати. Постковид клучно за оваа влада предводена од СДСМ е најмладите да се во училишните клупи, да следат настава со физичко присуство. Како одговорна партија продолжуваме со инвестиции во енергетиката, градиме ефикасен и одржлив енергетски сектор и ја намалуваме зависноста од увоз. Ви благодарам на вниманието.